Многупати досега критикувана заради незастапеноста на хибриди и електрични модели во гамата, Мазда реши со дела да и докаже на јавноста дека се грижи за околината. За таа цел, раководството на компанијата донесе стратешки план до 2035 година сите нејзини фабрики да бидат карбон неутрални, а синџирот на добавувачи до 2050. Во фокусот за постигнување на оваа цел ќе бидат зачувувањето на енергијата која ќе се добива од обновливи извори и користење на еколошки неутрални горива. Јапонците сметаат дека клучна одговорност на сите производители на автомобили е да ја сватат својата улога во сузбивањето на глобалното затоплување со намалување на количините испуштени јаглерод диоксид во сите фази, вклучително и рециклирањето. Нејзиниот план за намалување на емисии веќе е разработен до ниво на детали, вклучувајќи и такви какво што е развојот на бои кои ќе се сушат на пониски температури. Компанијата активно ќе учествува и во повеќе локални иницијативи за различни облици на декарбонизација, пред се од областа на производството на енергијата и материјали со ниска содржина или целосно без јаглерод.